името на Фондација за локален развој и демократија кој заедно со нашите пријатели од Ротари клуб Бели Бугри славиме јубилеј. Славиме заедно 10 години организирање на оваа манифестација во која што тие се тетките и чичковците и батковци има меѓу нив. Дојдоа во Фондација Фокус пред 10 години и рекоа дали можеме да израдуваме дечиња од нашиот град. Ние, бидејќи како Фондација Фокус тоа го правиме и работиме на полето на, освен демократијата, младите, жените и така натаму, работиме и на полето на помош или поддршка на одредени категории на граѓани. Ја повеќе нема да зборувам, ќе зборуваат чичковците и батковците кои што и тетката, и дадата, која што се заслужни за се ова што вие денеска овде го имате, го имаат всушност вашите дечиња. Значи, подароците кои што ќе ги добијат и новогодишните кесенца, како и целата оваа забава е всушност донација од нив. Они се добри луѓе, со многу големи срца и умеат својата, да. И умеат својата добрина да ја изразат на повеќе начини, а еден од тие начини е токму оваа забава која што има за цел на дечињата да им овозможи да дојдат во игротека, да играат, да се забавуваат, на некој начин да се социјализираат. Ова е многу потребно нешто во нашиот град и исто така би сакала од името на Фондација Фокус да ви се заблагодарам на несебичната поддршка што ни ја давате нам, а преку нам всушност и на нашите дечиња. Не сум ги изброила точно, но во овие 10 години, значи на овие 10 манифестации, над 300 дечиња имаат добиено новогодишно пакетче и подарок. Пакетчињата знам дека сите ги очекувате и јас кога бев дете го очекував, а бидејќи сега сум тетка, нема за мене пакетче, до добра нема да ни дели мене. Ако си умна, ќе одвојам нешто и за вас во овој час, ама песничка треба да кажеш истиот час. Ќе пеам. Готово, договорено, ќе одвојам нешто посебно за тебе. Не перам, ама ќе пеам. Може би нешто да ви кажам. Нема пакетче. Меѓутоа, среќа, радост, вечна младост, насмевка, тоа е бесплатно. Да радуваме, да се радуваме, да пееме, да се смееме. Тоа е најскапоценото што ние го добиваме без пари. Затоа сум среќен јас со сите вас. Вие сте најсреќни. За сета таа ваша среќа допринесоа овие дада, бато, чичо и уште еден таму бате Таце. И уште многу што не ги гледаме тука. Затоа стрпете се уште малку, ќе има подароци безброј за сите дечиња во Струга. И сега само уште еднаш благодарност и до родителите и Сандра, Александра, оваа година ќе ви се обрати од името на Ротари клубот Бели Бугри, Сандра, повели. Јас Значи, по 10-ти традиционален пат се организира овој проект кој морам да кажам дека е омилен на клубот Ротари Бели Мугри, заради тоа што насмевките на лицата на децата кои што сега ги гледаме е неизмерна среќа за нас. А мисијата за подобро општество и за подобро делување и заедничко делување за нас е завршена кога и е постигната кога ги гледаме насмевките на децата. Ви благодарам за присуството на сите кои што